Почитувани, ВМРО Народна партија ја поддржува секоја иницијатива и проект кој нуди решенија за намалување на сиромаштијата и невработеноста во Република Македонија. Во најавените нови антикризни мерки за вработување на 8.000 луѓе, нашата партија гледа обичен маркетиншки трик и поигрување со судбината на луѓето. Затоа со факти и со право го прашуваме премиерот Груевски и неговата влада. Дали 4.000 лица ангажирани за вршење на јавни работи во општините за период од неколку месеци без платени придонеси, туку ангажирани предпоставуваме со некаков вид на договор за дело, ги сметаат за вработувања или очекуваат граѓаните на Република Македонија да поверуваат во нивните трикови? Господине премиер, велите промовирате антикризна мерка и за вработување на 1000 лица преку обука за познат работодавач. За УВО ова звучи одлично, но нели треба барем некогаш да бидете искрен пред себе си и пред граѓаните на Република Македонија и да појасните што стои во позадина? Повторно популизам и политички маркетинг? Намерно или случајно пропуштивте да ја кажете вистината, дека повторно не станува збор за вработувања, туку само за неколку месечен ангажман на невработени лица во одредени фирми без заснован работен однос, без платени придонеси и за надомест во износ од само 4.400 денари. Добро знаете дека после спроведената обука постојат низа причини поради кои не мора да се подпишуваат договори за вработување. Значи, веќе 5.000 вработувања, кои ги споменавте како антикризни мерки, паѓаат во вода. Не сте ги планирале, односно истите нема да се реализираат. Што се однесува до вработувањата преку кредитирање е веќе видена работа. Ќе одобрите парични средства во форма на кредити за што повеќе лица во периодот од 3 до 5 години да не можат да се евидентираат како невработени. А дали и колку бизнисот е возможен, односно колку државата и тортурата на инспекциите ќе овозможат малите и средни бизниси да се одржат и развијат до степен преку нив да се обезбеди екзистенција, односно малите и средни бизниси да се одржат и развијат, поточно да се вратат парите за да се исплатат кредитите без истите да западнат во тешка финансиска криза, веќе се покажа во пракса. Премиерот кажа што може да се обезбеди за подобрување на економско-социјалната состојба во државата. Но, зошто Министерот за труд и социјална политика премолча? Повторпат го повикувам Министерот за труд и социјална политика, господинот Спиро Ристевски, на ТВ Дуел, да одговори на прашањата кои се однесуваат на секојдневното манипулирање со бројките за невработени лица, со фиктивните вработувања кои така лесно ги кажуваат и набројуваат, како и за мерките и проектите кои досега ги гледаме само на хартија.